Дали е до некаков тренд или пак веќе станува навика и прифатлива појава на која ретко кој реагира. Но за која било тема на која најмалку двајца треба да разговараат, мора да има и трето столче, резервирано за медијатор. Посредник за ова, олеснувач за она, меѓусебната недоверба не прави зависни од некого во нашиот диалог. Зборовите диалог и посредник некако не одат заедно, нели? Дали во меѓурелигискиот диалог можеме да го отстраниме третото столче? Велат обично конфликтите и проблемите се најчестата причина за пресвртница. Да се тргне по еден или по друг пат. Тие правци се диаметрално спротивни. Такви слични ситуации пред 15 на години трасира еден правец и во Македонија. Близината, честите средби нас не така зближи, што станавме и како браќа. Ме подсетувате на една дружба од припадници на различни верски заедници со една иста цел. Со една иста цел да го изградиме друштвото подобро него што беше во тој момент на војна, да ја заштитиме оваа држава, да ги заштитиме граѓаните на оваа држава. Ние бевме не само членови на еден совет, туку бевме блиски пријатели со полна доверба еден кон друг, со полна почит и јас би додал како свештеник и со една љубов. Верските заедници во Македонија успеа токму во најчувствителните моменти за државата да покажат еден друг светоглед. Почнаа неформално, но поставија еден столб за кој денеска велат дека е темел за тоа како треба да се решаваат проблемите. Уште на првиот состанок се усогласи текст на заедничка декларација за мир, која повеќе или помалку неизмената беше во завршната верзија, но се појави во тоа време проблем каде да се потпише договор, односно каде да се објави прогласот. И МПЦ предложи да биде тоа или во соборниот храм или кај председателот на државата, во тоа време беше председател Борис Трајковски. Исламската верска заедница сметаше дека не е најкоректно во МПЦ или треба во сите верски заедници да биде, ама се согласи да биде и Исламската заедница кај председателот Трајковски. Се појави проблем дека Евангелско-методистичката црква, чиј член и не само член има и титула свештеник, имаше Борис Трајковски во таа црква, стриктно се држи до правилото за раздвојување на државата од црквата и тие всушност се спротивставија, иако најлогично беше тие први да предложат да биде кај нив, да не се одвива подпишувањето кај председателот и требаше 3-4 состанока да се усогласи каде тоа најдобро би било. Се погоди дека и ние сме членки на Светскиот совет на цркви и тие не поканија во Моргес во нивното седиште во Швајцарија и така една цела заедничка делегација отиде таму и таму формално се потпише. Тој проект беше одличен проект. Ние како Исламска верска заедница го поддржувавме тој проект и денеска настојуваме на ставот дека тој проект на меѓурелигискиот совет на верските заедници во Република Македонија треба да постои и треба да функционира. Сето тоа покажа дека верските заедници во Македонија и покрај добрите односи што претходно ги има, дека треба да ги подигнат на една сосема ново ниво. Сметам дека токму тие години придонесоа да се свати дека посебна улога во сето тоа имаат верските лидери, поглаварите на верските заедници, но исто така и оние кои се подготвуваат да бидат во служба на верските заедници. Секоја наша средба беше полна со хумор, со расположение, со шеги, така да се чувствувавме навистина извонредно убаво. Немаше никакви напнатости меѓу нас, немаше никакви спротивставувања. Ние така ги
водевме работите, да беше секој задоволен и сметам дека тоа беше добро за цело општество. Она што ние го договараме, не да остане во круг на 5 представници, него да се спушти доле, во масата, во неделните миси, служби, да свештеникот, припадник на една верска заедница, каже за другата верска заедница, за монотеизмот, изворите, коренот. Само така ќе изградивме едно сепотно почитување. Не толеранција, ја збора толеранција не го сакам. Највпечатлив настан би го спомнал посетата на Охрид, каде на една страна седа имами, оđи, од другата страна свештеници од Македонската православна црква, католички свештеници, од представници од католичка, од Кајнас, од еврејска. Знаете, јас не памтам некој пат толку луѓе на едно место, верски луѓе да се соберат, тоест представници, свештеници. Меѓуверскиот совет беше неформално тело, составено од 5 уставни верски заедници. Неговите почетоци не се врзани со конкретни датуми, туку со конкретни активности. Тој совет практично беше и темелникот на меѓуверскиот диалог. Иницијатива за тоа беше една средба која организираше тогашниот председател Трајковски меѓу деканите на Богословскиот и Исламскиот факултет, каде што се констатира дека до тогаш ниеден од професорите на двата факултети не бил во посета на другиот факултет, а уште помалку студентите. И врз база на таа една искра интересна се направи цела подолгорочна програма. Јас за прв пат одев да предавам во Исламскиот факултет или горе во Богословскиот факултет. Не? Тие доаѓаа кај нас. Луѓето кои прашуваа, луѓето кои беа задоволни од нашите одговори, од нашата идеја и го поддржуваа. Тоа беше еден одличен начин, еден од поубавите начини за развој на меѓусобното почитување. Со тоа се создаваше една меѓусебна доверба, а тоа е една од најважнije работи што треба да се создаде доверба. Тоа што ги руши меѓучовечки односи, тоа е недоверба, сомнение, што се сокрива зад тие ваши зборови. Зашто секогаш постои опасно да човек едно зборува, друго мисли, а трето чини. Тоа е карактеристично, викаат за политичарите. Меѓутоа, тоа не би смело да биде кај представници на верски заедници. Тие тоа што го зборуваат, треба така и да го мислат. Тука вековно заеднички живееме. Имаме милион причини кај што можеме да се потпираме и да се повикуваме за да градиме една подобра иднина и да ги надминеме сите буквално во случај да постои било какво несогласување помеѓу верите. Дури се отиде до таму да се организираат заеднички курсеви по јазик, заеднички курсеви со компјутери. Тоа значи дека тие дури не мора да споделуваат или да разговараат нешто на различни теми од теологијата, туку единствено да се дружат и на тој начин да се запознаат. Таа размена на студенти, организиравме младински собери заеднички, патување во странство. Агром Бива е македонски актер и режисер, кој сосема случајно ги запознал членовите на меѓурелигискиот совет на еден нивен престој во Белфаст. Нашите скопјани беа дојдени да спречат Скопје да стане Белфаст. Тоест да видат што тоа се деси погрешно во Белфаст, што Скопје треба да го избегне. Нашата група, да речем, иако не беше формално меѓурелигиски совет, се покаже многу покомпактна и можеше да им пренесува знаење и позитивни практики на тие таму. Таму има една анегдота во Белфаст, кога еден турист се губи во Белфаст и го застануваат група на млади луѓе, кои што се непријателски расположени и го прашуваат туристот што е по религија, дали е католик или протестант, за да знаат дали не треба да е тука околу нив. И тој така уплашен одговара, вика, јас сум атеист. Тие повторно го прашуваат, си католички атеист или протестантски атеист.
тоа е една страшна слика, која што сигурно треба да избегнеме. Ние сме многу далеку од тоа, но во некои незгодни моменти се приближуваме. По таа причина, втора, да речам, средба или контакт со тој ден беше кога имавме проблеми тука во Бутел. Јас напишав една колумна, се подсетив на тие денови. Јас посакував да таа делегација повторно се сретне тука во Скопје, да испијат едно кафе заедно и да си раскажат за тоа што од кое што се плашиме сите. Од денешен аспект, искуството од тој меѓурелигијски совет покажува дека неговиот зародиш е сепак врзан со некоја форма на медиација. Иако Македонскиот центар за меѓународна соработка ја имаше таа улога, сепак нивна денешна оценка е дека тоа повеќе е формално организацијски, отколку што во вистинска смисла е зборот медиатор. Така ја сметавме и нашата улога, бидејќи не сметаме дека треба да има медиатори, треба да има повеќе фацилитатори кои ќе покажат или применат некои практики кои се успешни во светот, да демонстрираат тука што може да се прави, како да се прави, а потоа самите верски заедници да ги продолжат. Сегош кога се појавува некоја прилика или се појавува некој повод, ние сите сме сведоци дека во една тркалезна маса можеме да ги гледаме и да ги најдеме поглаварите на сите верски заедници без никаков проблем, во една многу комотна и пријатна атмосфера, така да нема, можеби повеќе верските заедници сами во себе се имаат проблеми, него што се имаат проблеми верска заедница со другата верска заедница. Е неопходно да се започне со една отвореност, значи тоа не е релативизирање нити на вистината, нити на сопственото уверување. Туку е една комбинација на цврста увереност во сопствените верски убедувања со отвореност, но секогаш подразбира отворен пристап и искрен. При тоа секогаш и се очекува и од другата страна, но не само да се очекува, туку се верува дека подеднакво искрено се пристапува и на тој начин сметам дека може да се дојде до навистина сериозни, квалитетни резултати кога станува збор за меѓурелигијскиот диалог. Нас не ни требаа медиатори. Jer тргнавме од принципот нашата куќа треба сами да ја градиме. Мудроста на животот е не да нема проблеми, туку проблемите да се решават на соодветен начин. Ние име доволно квалификувани луѓе во сите цркви и верски заедници. Треба само да се име добра волја. Меѓурелигијскиот совет како некакво неформално тело постои и денес, но идејата да биде подигнато на највисоко ниво, како да ги направи невидливи неговите резултати. За жал, беше прекинат, распуштен тој одбор и се сметаше дека ќе биде соодветно решение, доколку тој одбор се подигне на едно повисоко ниво. А тоа значи да не бидат во тој одбор членови само представници верски, него да бидат највисоки представници, тоа значи поглавари на верски заедници. Тоа се направи, ама колку мене што ми е познато, немаше ниту оддалеко такви позитивни ефекти, такви плодови како што имаше нашиот одбор. Комуникацијата постои и постоела. И ќе постои. Али комуникација на ниво на лидери или одредени представници, без имнување доле, во базата, е промашена комуникација. Ние мораме и должност ни е во нашите храмови, во службите, да зборуваме за другиот. Со тек на време познато е дека меѓурелигијскиот совет веќе се официализира и е составен од поглаварите на верските заедници, што е можеби еден нормален развој на нивото на самиот совет. Во една од седниците на рејасето на Исламска заедница тоа прашање го имал покренато и актуелниот Реис Улема, Хаџи Сулейман Ефенди Реџепи, кој го има поднесено во смисла и статутот на функционирањето на тој меѓурелигијски совет,
За жал, тој совет не функционира во тоа ниво во која беше предвидено да функционира. Не значи дека ние не функционира меѓуверскиот совет. Тој функционира, ние се разговара за разни теми, да кажеме, разни активности. Има многу нешта кои уште треба да се решат или да се разговара за нив. Но ја нема таа динамика. Јас сум сигурен дека и ден денес многу добра комуникација има меѓу сите, особено меѓу големите 5 верски заедници во што се споменати во Уставот, и дека многу работи заеднички прават. Од аспект на жител, на граѓани на оваа држава, би сакал да ги видам и јас повеќе или почесто во медиумите, меѓутоа мора да го разберем и начинот на функционирање на самите верски заедници. И сега јас самиот лично не знам, не можам да кажам, треба заеднички да седнеме и да разговараме, да видиме што е најцелисходно моментално сега, да заборавиме што било, како било. На што треба да се заснова меѓуверскиот диалог? Во ова денеска ќе ни помогнат дел од оние кои токму преку постојаната комуникација изградија и доверба, а што е уште поважно, изградија здраво пријателство. Ова е специјална седница на дел од некогашниот меѓурелигиски совет. Ако сакаме да се повторно обнови нешто тако како што беше, тогаш би требало тоа да се покрене иницијативата од верските поглавари. Тие го укина, тие би требало да го обноват и да секој од верските заедници да службено именува свој представник во тоа тело и тогаш би можело тоа да почне да функционира како што е било. Јас сум убеден дека во Македонија има луѓе што би биле расположени да се ангажират и што имат капацитет да дадат свој позитивен придонес. Тоа братанте што го рече вистина е, во почетокот ние како меѓуверски совет се направи многу нешта, многу активности. Можеме ние, ќе кажам со Бога, напред со помош од Бога можеме многу нешта да направиме. Имаме еден до нас исто доста квалитетен теолог, кога го познав многу одамно уште како млад. Имаме ние луѓе и многу други наши луѓе со кои можеме да отпочнеме. Ние сме тука да ги поддржиме, ние стоиме позади нив, позади младите, да помогнеме што можеме да помогнеме. Ама тие имат енергијата, силата, ние сме тука да стоиме позади нас. Што се однесува до прашањето за надверешно медијаторство, очигледно е дека нашите размислувања се повеќе или помалку се движат во иста насока. Секако дека е добро повремено да се учиме од туѓите искуства. Секако дека е добро повремено да слушнеме што некој друг и како тие не гледаат. Значи да ги слушнеме нивните размислувања, но мислам дека на овој степен на развој на меѓурелигиски диалог и доверба по меѓуверските заедници, дека надворешно медијаторство е сосема непотребно. Штета е за мене што тој совет не е во една динамика во која треба да биде. Дали ќе се обнови работата? Ја би сакал да биде обновен од млади луѓе, да го искористат тоа искуство кои ние како луѓе го собиравме од секаде, па и она животно искуство што се вели во меѓуверскиот соживот. Ние мораме нешто да разбереме. Македонија е простор на кој се сечат 3 круга. Тоа е јудаизам, христијанство и ислам. Тие кругови не се еден до друг, jer би се одбивале, би се удирале. Тие се пресечени. Имаме многу заеднички работи, кои не можеме да ги одвоиме и да сакаме да ги одвоиме. Исламска заедница настојува на ставот таа работа да продолжи. Почнувајќи од принципот на пораката на Муавед алейхиссалам кој вели хајрун наси мен јанфаун нас. Најдобрите помеѓу луѓето се тие кои помагат на луѓето. Јас мислам дека во тој меѓурелигиски совет биле токму тие луѓе кои сакале да придонесат да им помогнат на сите луѓе
без обзир на нивната етничка и национална и верска припадност. Меѓурелигискиот совет мислам дека е најдоброто нешто што и се случило на нашето мултиконфесионално општество од оставувањето на Република Македонија. Што се однесува до медијација, ние не го гледаме тоа како некое идеално решение, бидејќи крај на крај ние како верски заедници уставни категории во државата немаме отворени меѓусебни прашања, што би требало да дојде некој медијатор да ни го наметне тоа прашање или да ни достави предлози како ние да ги надменуваме нашите недоразбирања. Такви недоразбирања помеѓу верските заедници нема. Ние како верски заедници преку тој меѓурелигиски совет не само што ќе се штитиме, не само што ќе ја штитиме едната другата верска заедница, туку напротив, со тоа можеме да придонесеме да ги освестиме нашите политичари подалеку со тие дневните политики во самите верски заедници. Ако идеме во смисла на медијација, некои од нашите луѓе, од натрешните невладини и владини организации, да поставуваат некое прашање, што би требало да го разгледаме ние како верски заедници и да седнат челниците на верските заедници да дебатират околу таа тема, ние не гледаме тука некоја причина зашто да не има нешто такво. Но медијација по буквална смисла на зборот, некој од надвор или некоја надворешна страна да доаѓа, да седнува, да ги организира верските заедници, како оние треба да се организираат, како оние треба да седнуваат, како оние треба да дебатираат, како оние треба да решават одредено прашање, мислам дека тоа е непотребно. Исламска заедница и натаму настојува на ставот дека тој меѓурелигиски совет треба да се активизира, треба да почне од таа точка кај што застанавме, но и ние како помлади кадри во Исламска заедница го бараме од нашите старешини, од нашите предпоставени, но и од вас, кои го почнавте и сте првата целула на почнување на тој основање на тој меѓурелигиски совет, да го довршите последната фаза на статутот и на функционирањето и телата на меѓурелигискиот совет, за да имаме и ние простор по ваши сугестии, по ваши именувања, да можеме и ние понатаму да продолжиме. Ја да го заокружам муаветот, како единствен представник кој не е од верска заедница, може да се доживее дека јас сум нека медијатор, ама јас се согласувам дека не е потребен медијатор во условите на соработката меѓу верските заедници во Македонија. Може би треба фацилитатор и така гледам и улогата на МЦМС и тогаш, а може би сега е време за повторно да се дозаврши ова што вика и ја ќе се обидам и тоа да го направам на оваа средба со бидејќи целата мудрост веќе беше кажана од самите представници на верските заедници. Прво тоа е дека меѓурелигискиот совет всушност и постои и функционира, само ја нема таа динамика како што имаше порано по постконфликтниот период. Значи поглаварите се среќаваат по време на најмалку еднаш годишно, а некогаш и почесто. Она што е потребно е да има тело пооперативно на малку пониско ниво, односно да има помлади луѓе директно вклучени и почесто да се среќаваат да ги решаваат попрактичните прашања или проблеми што произлегуваат. И од друга страна да го презентираат во јавноста сето тоа што го прават верските заедници. И со тоа поздравувам и оваа емисија која ќе придонесе во тој поглед. Као последен чин на таа нека операционализација би требало да биде да има едно место каде што ќе се стационира тој меѓурелигиски совет, односно да има извршна канцеларија или како ќе ја викаме таа каде што ќе има дом свој. И јас сметам тогаш и се уште мислам дека е добар бидејќи на идеална дистанца и од Исламската верска заедница и од Македонската православна црква седиштето, како некоја неутрална средина која од една страна се гледа како најмала заедница па не ги загрозува поголемите, од друга страна е најстара религија па има почит од сите други и на некој начин идеална средина да се стационира таму една канцеларија каде што би се среќавале и каде што и обичните граѓани би доаѓале
да видат богатото искуство на меѓулюдската соработка и со желба при реновирањето кое предстои во музеот на Холокаустот или ако другачие се договорат верските заедници, сепак да има едно место каде што тој меѓуверски соживот ќе се демонстрира. Тоа е тема што можеме да го разговараме, да го дебатираме. Што е важно цел. За добра желба не треба голем простор, нити не треба некоја формална организација. Ние бевме организирани тогаш еднаш у еврејска заедница, еднаш у католичка црква, протестантска, православна црква, у исламската заедница. Мислам дека треба да постои првец луѓе кои се спремни да работат тоа, да се можат да добијат поддршка од верските заедници, која верувам дека ќе ја добијат, и да тоа почитување меѓусобно со таргет градење на подобар живот или градење на, ајде да го наречам, граѓанско живење. Ние во Македонија имаме многу бројни и помалу бројни. Зборуваме за медијатор. Помалу бројните беа медијатори помеѓу повеќе бројните. Медијаторство. Ако ние градиме куќа, наша заедничка, која се вика Република Македонија, кој може да ни каже подобро од нас како да изградиме. Прашање е дали имаме желба да изградиме. Уште едно сакам да повторам, медијатори, гледам овде постојано да се споменува. Една разлика, некој да дојде да ќе употребам народниот збор да ни соли памет. Друго е ние да имаме контакти со различните представници на различните цркви и религии вон државата. Тука мораме ние да правиме една разлика. После сето она што беше досега кажано, едно е јасно и треба да сме среќни дека на оваа територија каде што сите заеднички живееме, имаме една долга традиција на меѓусебна почит помеѓу луѓето од различни верски и национални традиции и дека одговорноста е голема на верските заедници кои треба да го потхрануваат и да го развиваат и дадат пример за тој меѓурелигијски диалог. И би завршил со, веќе беше спомната една еврејска мудрост, ама би додал и уште една од псалмите од Давид, каде што вели дека е добро е кога браќата живеат заедно. Многу едноставно. Треба само да се победи недовербата. Тогаш се оди полесно, па и диалогот. Искрен диалог заснован на доверба, без медијатор, е истата страна на која треба да застанеме. Пробајте, можно е. Ве поздравувам, останете со добро.